Значи, денес сме во фабриката за вода на ЈПКД Комуналец Струмица. Во посета ни се, значи, дел од советниците кои што се членови на Советот на општина Струмица и целта на оваа посета е да го објасниме процесот на производство на самата фабрика на вода. Зошто е оваа посета ја направивме? Оваа посета ја направивме со цел за тоа што постојано или континуирано, често пати се поставува прашањето на Советот кога станува збор за извештаите на јавното комунално претпријатие Комуналец, какви загуби се прават и во која количина се прават загубите во процесот на производство на фабриката за вода. Бидејќи сметавме дека најсоодветно е тоа да биде на терен, значи, при посета во која што, значи, раководителот на секторот за водовод и канализација Стојан Евтимов и раководителката на работната единица фабрика за вода Снежана Колева ќе го објаснат најдобро и презентирајќи ги сите, значи, делови од самиот процес на производство, за да самите советници го увидат, значи, на лице место како и на кој начин настануваат така наречени овие загуби. Тоа не се загуби класични, значи, во процесот на производство, тоа се загуби во технолошкиот процес, значи тоа е перење на филтри, умољување и така натаму, кои што самата, значи, самиот процес ги бара да се користи. И на тој начин сакавме, значи, со оваа посета да го презентираме тоа, за да и на советниците, а и преку медиумите, значи, и на граѓаните на општина Струмица им го презентираме, односно дојдат до тоа сознание на кој начин работи, каков е технолошкиот процес и кои загуби, да кажеме, или се губа одредена количина на вода во текот на целиот процес.